Дивата депонија во местноста Колерски гробишта во населбата Трајаново Трло останува еден од најголемите еколошки проблеми за жителите кои живеат овде. Просторот што се наоѓа непосредно до повеќенаменското спортско игралиште веќе со години е загаден, а мерките што ги преземаат надлежните служби за изнесување на отпадот со товарни возила досега не дадоа видливи ефекти. Поради тоа, граѓаните упатија јавни реакции со барање повторно и поредовно да се действува за да се избегне сликата што можеше да се види на лице место. Со години стоја, додека го и чисти водовод, дојат и чистат, онадат, они па нафрлат, натрупат, немат никаков ред континеро, зашто е до континеро еден купје. Загушиме се веќе ова мало овдева. Јавуваме, онадуваме, дојдат луѓето, додека и чистат, па го натрупат. Смрдляви. Ја сега кога ќе дојде овај празнико, тука има да не загушат од чкембиња фрлат, кожи фрлат, што не фрлат овдева? Што нешто умре, што едно друго, они тука донасат. Па кога се разлита тоа по улиците, надоле, па тоа е ужас. Не се издава надвор. Надвор не се издава од книги, од смрдлявиште. Смрдат се, мало, сагот е ладно време. Малко се стопли, тоа не се издава тука. Па деца има млади још, а ние старите ми ще така, ама млади има још. Джава и кондинерот, така те, кондинерот стоја, јуброто така. Тај кондинер ја не би никако стигал тука. Ако остават, там не остават горе високото. Местноста Колерски гробишта во изминатите години беше во центарот на вниманието на неколку локални власти и градоначалници, кои преку изградба на спортски терени и други доуредувања правеа напори да ја спречат појавата на дивата депонија. Ниту активностите на комуналните служби во општината, кои редовно упатуваа апели до граѓаните совесно да се однесуваат кон животната средина, како и заканите за санкционирање на неконтролираното изфрлање отпад, досега не дадоа големи резултати. Поради тоа останува потребата од почесто и поредовно собирање и изфрлање на отпадот, за да може да се постигне некакво подобрување.